In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon of wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never. Многу долго размислував што да ви раскажам вечерва, затоа што, знаете како, јас како лик во оваа наша насушна Македонија, некако не се снајдов многу со мажите, пичка ви матер. Некако не ми иде. Таман јас ќе се нафурам. Чекај бе сега, јас ќе се спуштам на некого, ќе придам нешто, ќе направам. Оп, ќе се повлечам, ќе се исфрустрирам. И на организаториве упорно им викам: „Абе, дечки, не за џабе лезбијки се стендап комичарки. Кај сте виделе, бе, вие стрејтерка да е стендап комичар?“ Колјада, рече, ма сеа во последно време не сум ни тоа. Оти ништо не правам. Може слободно да не одам на хименопластика. Затоа што тоа кај мене веќе природно е сраснато. Па така се бавам со многу претстави, со многу играње, па со пак нови проекти, па сега ќе се бавам со радио, па сега ќе се враќам на телевизија, па пак ќе чувам деца, па многу сум амбициозна, абе све правам, само не се ебам! Добар ден. Еве сега сите знаете, мојата вечна тајна ја споделив со вас. И кога ќе излезете од овде, може слободно да раскажете како си поминавте на стендап и да ти кажам, на, Весна, не се ебе у пичка. За греота. А шо, па не фали нешто многу, фина е, бе, ослабена е за свои 43, како се држи, окей, бе. И одма имаш кандидати од овие папучариве што дошле веќе. Абе, дај имаш телефон да ја учинам на жена, бе, молим. Абе, ќе направам еден себап, што има, бе, опа. А ја како што сум труп, ја прво ќе морам да вежбам пред огледала видови стенкања. Мислам, не знам више како се стенка, разбираш? Дали треба умерено или треба така помодерно? Или треба па да се раздрам за да го извадам од памет? Во сите три варијанти ќе се заебам, оти прво ќе мисли дека многу му е голем, второ дека многу е добар, трето дека многу долго трае. Кој да е тој среќник ќе наебе. Не ми е лесно. Туку ќе ми кажат: „Ти што си ти слатка, супер ти, леле, како играш, бе, леле, бе, ти не глумиш, бе, ти стварно си таква, дојди кај мене дома да видиш каква сум по дома.“ И после ќе ставаат на насловни, ова ќе се слика, значи ќе ставаат. Како иначе ќе знаат друго за мене у околина што се дешава? Па луѓето се грижат за моето здравје. Овој ме остави дете направи, ја ни тоа ништо не правам, пичко. Он барем си брка работа, ја што не бркам, будала ли сум? Да се живи и здрави сите бебиња, јас сум многу сакам деца. Впрочем, тоа и го потврдив. Смеј се, смеј се, чекај сад извадам едно ливче, како сум се спремила. И мене ми беше смешно кога видов, дамно мудро. Еј! Ја дека совршена, не, ја не се вадам од памет, ја Ким Кардашијан. Со Нордвест. Ова третово дете, ако евентуално ми даат уште едно да посинам, ќе си го крстам Исток-Запад. Што има врска? Ми смее некој да ми каже нешто. Се извинам, ова да ви кажам, иначе не догледам, не ти ми значи ливче. Ми попушти, морам да ви се пожалам. Ми попушти вид. Значи, не догледувам више. Танга престанав да носам, оти овде ми се забиваат и мислиш дека наопачки сум ги облекла и кога чекаш на шалтер, малце ти е непријатно, разбираш? Мешаш цело време, оп, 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 малце реминисценција за тоа алачки вака кога снима серија. Апропо, нели, долен веш, значи, исто кандидати, ако има вечер, немој да очекувате танга од мене, јас строго носам гаќи за промаја. Чисто. чисто македонски, да се знае. А па се молим лепо, ако сакаш, добро, нема проблем. Која може Есма, можам и ја. Глупости. Нема везе. Дали знаете дека ова тука се напишани 10 најбизарни закони со кои што јас се бавев неделава и не се напишани со што ја нешто не памтам, глупости, ја памтам по 200 страни текст, него толку се глупо напишани што не можеш да ги запамтиш. Се мучиш. И па кога ќе ги прочиташ, ќе ги препишеш, еј, ова, кој го напишал? Али си извонреден предлог за Македонија. Еве да речеме после сите авантури со ова, нели, многу, леле, колку афери имаме у Македонија, дечки. И секој ден излагаат на телевизија, овој волку, овој оно, да ти е страв сега у телевизија да излезеш. Прво нема озбилно да те сватат ако сакаш нешто друго да им кажеш. Не, само ќе те прашат, ти тендер доби? Не може на вести да идеш, не, извини. Ти не си за вести, ма. Ти иди таму ова кај, не знам, у тунел кај Живкица иди, мислам, стварно, ти шо, кај си дошла ти тука за вести? Ти нормално ли си? Будало едно. Шо ќе ми кажеш? Ќе ми кажеш имаш нова представа? Глупост. А, кажи нешто, дали си ова тендер, еден, второ, нешто со медицина. Јас со медицина, јас со медицина, да ви кажам право, само на гинеколог. Како што да речеме, не знам дали знаете, у Бахрин гинеколог прегледува само со огледало. Не смее да стави рака во вагина, во тој срамен отвор, археолошки тунел. Значи, не смее да стави рака, туку строго огледалото го става тука и од огледало гледа. Аха, добро, тука лево, десно, ете, не смее да ја гледа пациенткава. Чиниш па кој ја види, има што да види, тоа сите исти. Демек има повеќе слојни вагини, имале со помали срамни усни, со поголеми срамни усни. Ебе, они не се нормални, до 25 години ја гледаш вагината, после 25 све едно ти е. После 25 тој торко нека гледа, ако сака да гледа, ако не. Ете, гледате, заради ваков став јас сум сама. Па тој прво после 3 години, лели, тоа ви кажа. После 3 години кој ќе ми се соблече, ќе му се умрам од смеење. Будало една пуша, ако ми кажа, пуши ми го, ако ми кажа, пуши ми го. Што да правам? Его, не си нормален. Не друго, туку ќе заборавиш. Врат, нели има вратни мускули да размрдаш, ова вилица да расцепиш. Да се вратам на темата закони. Инаку не знам дали знаете, мојата неостварена желба е да бидам презентерка на МРТВ. Гледате како игра на Танц од звездите? А? Не, на времето да имаш нека Бранка. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wag and a whine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks.